Председателот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски. Денеска уствари средба со државниот директор за европска соработка во Министерството за надворешни работи на Холандија, Роберт де Грот. Соговорниците разговараа за актуелните случувања, поврзани со политичката криза, предизвиците со кои се соочува државата, како и остварувањето на стратешките цели и интереси на Република Македонија. Груевски истакна дека целта на ВМРО ДПМН е брзо надминување на политичката криза и враќање на процесите во нормала, обезбедувајќи сигурност и стабилност која им е потребна на граѓаните, информираат од партијата. Посочи и дека при носењето на одлуките, партијата се води од интересите на државата, запазувајќи ја волјата на граѓаните, при што на тој план ВМРО ДПМН е отворена за постигнување на решенија, кои би значеле додадена вредност на процесите важни за државата. Соговорниците разговараа и за евроатланските интеграции на државата, при што Груевски посочи дека влезот во Европската Унија и НАТО представува стратешка цел за што и се превземаат активностите и мерките предвидени со акцискиот план, а кои се во насока на унапредување на критериумите на повеќе суштински области, од судството, администрацијата, медиумските слободи. За остварувањето на овие приоритети е добродојдена поддршка од земјите членки, вклучително и Холандија, која е отворена за соработка и поддршка во остварувањето на таквите интеграциски цели, истакна Груевски.